Градскиот стадион во Штип беше мегданот каде што екипата на Братство од Житоше ја испиша својата фудбалска историја. Бараш натпреварот за пополнување на Втората македонска фудбалска лига, група Исток, Братство Хоризонт, заврши со резултат 1:0, полувреме 0:0, а стрелец на единствениот и победоносен гол беше Насаф Шабанов во 85-та минута. Истиот играч во 55-та минута со силен разорен удар ја погоди стативата која беше сојузник на голманот на Хоризонт Благој Крстев. Натпреварот започна на пеколно жешко време, потоа поддувна штипскиот ветер, кој донесе силен пороен дожд, кој ко да беше солза радосница на крајот на мечот на кој се радуваа играчите, раководството и малиот, но по протокол, број на гледачи дојден од Житоше. Заеднички тие ја споделија и прославија победата и со второлигашка песна си заминуваат од за нив среќниот Штип. Во новата сезона, во Втората македонска фудбалска лига, група Исток, од третолигашкиот Југ ќе настапат две екипи. Првопласираната Локомотива од Градско и сега Братство од Житоше. Судиската тројка на чело со Јован Катевски од Кичево одлично го водеше натпреварот, покажувајќи само три жолти картони, два на играчите на Хоризонт и еден на Братство.